Со вториот круг на локалните избори, општините Куманово, Тетово и Центар добија градоначалници. Но во пракса, приказната не е завршена. Што ако Максим Димитриевски, Билјал Касами и Горан Герасимовски станаа градоначалници, ако не обезбедат мнозинство во Советите? А Советите во Куманово, Тетово и Центар се толку шареноликки што ќе биде потребна не само голема преговарачка умешност, туку и замижување пред некои принципи за да се состави мнозинство, но и да се одржи 4 години. Во Куманово, најмногу советници освои СДСМ, 10, па независната листа зад која стои новостариот градоначалник Максим Димитриевски, за наше Куманово со 8 места. ВМРО-ДПМНЕ освои 7 мандати, ДУИ 4, Коалицијата Алијанса за албанците Алтернатива 2, а Левица и БЕСА по 1 советник. За мнозинство во Куманово се потребни најмалку 17 од вкупно 33 советници. Владеачките партии СДСМ и ДУИ заедно имаат 14, а и тешко е да се надеваат или да имаат амбиција за поддршка од друга листа. Единствената логична комбинација е листата зад која стои Максим Димитриевски да коалицира со довчерашниот ривал, ВМРО-ДПМНЕ, и со барем уште една партија. Димитриевски не крие дека преговара со ВМРО-ДПМНЕ, па го прашавме колку би била здрава соработката со таа партија, кога, например, токму тој беше еден од жртвите на настаните од 27 април во собранието. Ниту во еден момент не ги нарушив принципите, а бев сведок како тоа се аболицира или амнистира луѓе делумно од политичкиот свет, а не сите, бидејќи немаше да имам против доколку беа амнистирани сите. Едноставно, православијето учи на прошка, но од друга страна бевме сведоци на многу непринципиалности во минатото од страна на вносителите на највисоките државни функции, зошто тогаш тие правила и таквите прашања не ги поставувавме директно на нив, а денеска, кога јас сум кандидат на граѓаните, за мене е проблем да правам било какви коалиции кои што за некого се непринципијални. Моите идеолошки определби се едно, но сепак мора да ја следам за ложбата и волјата на граѓаните на општина Куманово. Симпатиите и прагмата се чини дека се двострани. И советниците од ВМРО-ДПМНЕ немаат ништо против да коалицираат со советниците на довчерашниот противник Димитриевски. Нема ништо непринципиелно велат, бидејќи главен бил интересот на граѓаните. После првиот круг, највисоките органи на партијата на ВМРО-ДПМНЕ заседава и дадоа, односно донесе одлука и дадоа насока да се подржат кандидатите што се спротивни на кандидатите на Социјалдемократскиот сојуз во Куманово, тоа беше господинот Максим Димитриевски, и преговорите одат во таа насока. Во однос на вашето прашање за принципел, колко е принципелна, јас сметам дека не треба да се навлегува и да се разговара за принципелноста на коалицирањето, од причина што фокус на нашиот интерес е и треба да биде добробитта на Куманово и на сограѓаните. Ако таа коалиција ќе значи подобро Куманово, зошто да не? И да коалицираат листата на Максим Димитриевски и ВМРО-ДПМНЕ, сепак, ким недостасуваат два советника за мнозинство. Најлогична е опцијата тоа да бидат двајцата на Алијанса за албанците Алтернатива, но од оваа коалиција ни изјавија дека се уште е рано да се говори за мнозинство во Советот. Теоретски, мнозинство би имало и ако во локалната коалиција влезат советникот на БЕСА и на Левица, но прашање е како ќе кохабитираат. Тетове уште една општина во која ќе треба под тепих да се стават многу ривалства во име на мнозинството наклонето на новиот градоначалник Билјал Касами од БЕСА. Таму, дури 7 листи освоија места во Обштинскиот совет. Најмногу советници освои ДУИ, 10, па БЕСА 8, ВМРО-ДПМНЕ 4 и Алијанса за албанците и Алтернатива 3. По двајца советници имаат ДПА, СДСМ и независната листа за подобро Тетово. За мнозинство во Тетово се потребни најмалку 16 од вкупно 31 советник, а клучот е кај независната листа за подобро Тетово. Зошто? ДУИ, ако освои најмногу советници, заедно со партнерите на централно ниво СДСМ и ДПА, би стигнале до 14 советници, двајца помалку од потребното. Ако пак БЕСА на Касами се договори со партиите што им дадоа поддршка во вториот круг, ВМРО-ДПМНЕ и Алијанса и Алтернатива, ќе собере 15 советници, еден помалку за да има мнозинство. Така што, без независните, нема мнозинство.
Касами тврди дека работата е завршена, ама во четвртокот не кажа со кого се договорил. Веќе имаме обезбедено мнозинство. Јас имам кажано дека моја заложба ќе биде сите советници во Советот да бидат на страната на реализација на проектите и се надевам ќе имам разбирање на нивно разбирање за тоа што сите сме представници на граѓаните, јас ќе бидам на служба на граѓаните, се надевам сите советници ќе бидат на служба на граѓаните. Со сите советници во општинската администрација. За нас е многу важно, тие се представници на народот. Се јавивме во Алијанса за албанците Алтернатива, но таму не сакаа да го коментираат мнозинството за кое говореше Касами. Од клучната, независната за подобро Тетово, вела дека засега никој не ги побарал за преговори. Немаме никакви преговори со никој од политичките партии или другите екипи што се во Советот. Секој договор или дополнителни разговори ние бараме од нивна страна да се спроведат само исклучиво писмено. И ние Советот и мнозинството ќе видиме, ќе го направиме внатре во, ако има потреба, внатре во Совето, не надвор од тие врати. Единствени што потврдија преговори за мнозинство се од ВМРО ДПМНЕ. Не само што вела дека очекуваат наскоро да се официализира соработката со БЕСА, туку и дека во тоа мнозинство ќе влезат и независните, а не е исклучено и СДСМ. Апсолутно сметам дека формирањето на мнозинството веќе и не е големо прашање, затоа што има неколку опции за формирање на тоа мнозинство и пред се, како што ви кажав, многу поважно е она што тоа мнозинство ќе го работи во иднина. Нема да има блокада на Советот, тоа е многу важно. Ќе се формира мнозинството за многу брзо. Тука се двата советници од независната листа, тука се може би советниците на СДСМ, има и други советници од Демократската партија на албанците, така да се надевам дека мнозинството ќе биде формирано набрзо, се во интерес на граѓаните. Од СДСМ потврдија дека се отворени за разговори. Нас интересот и фокусот ни е работењето кон подобрување на условите на граѓаните во Тетово конкретно и добробитта на граѓаните на Тетово. Во делот на изборните коалиции на централно ниво и на локално ниво ќе се водиме пак од нашиот фокус, значи од работењето кон интересите на граѓаните. Тоа што е подобро за интересите на граѓаните кои ше не гласале, тоа на тој начин ќе постапи. Уште една општина каде клучот за мнозинството го држи независна листа е Центар. Во новиот совет, СДСМ има 9 советници, ВМРО ДПМН е 7, независната шанса за Центар 3, Левица 3 и 1 советник има ЛДП. За мнозинство во 23 члени од совет се потребни најмалку 12 гласа. Природната коалиција СДСМ-ЛДП број 10 советника, а исто толку имаат и опозицијските ВМРО ДПМН и Левица. Едните и другите не можат без шанса за Центар. Но за разлика од Тетово и Куманово, независните од Центар велат нема да коалицираат со никого. Не планираме да влагаме во никакви политички коалиции со партии. Ушто почеток на нашата иницијатива, намерата ни беше да действуваме самостојно практично и во Советот да работиме тема по тема. Околу некои теми, јас сум сигурен дека ќе најдеме заеднички јазик со, може би, со сите партии во Советот, околу некои може би со една или со друга страна. Меѓутоа, во секој случај, не би се ограничувале со никакви коалиции со една партија или со една страна во Советот, само тоа ќе останеме отворени за сите конструктивни, аналитички, издржани предлози од сите страни. Предпоставувам дека таков однос ќе имаат и другите кон нашите предлози. Ставот на Димески значи дека во следните 4 години градоначалникот на Центар Горан Герасимовски ќе мора да ја има наклонетоста на независните советници за да му поминуваат одлуките. Максим Димитриевски во Куманово секако ќе ја ужива поддршката од своите независни советници, но останува да се види како социјалдемократот ќе се носи со коалицијата со десницата. Најжешко, се чини, ќе биде фотелјата на Касами. БЕСА ќе мора да подели голем дел од општинскиот колач за мнозинство, а тој секогаш ќе биде лесно расиплив.